Види Никола, до сега, кога беше 4 години министер во владата на Лјупчо Георгиевски и 9 години председател на владата на Република Македонија, ти се обраќав со вие. После овој разговор ќе ти се обратам со ти. Бидејќи ти си обичен насилник, ти си човек кој што ја срами, кој што ја брука, кој што ја скверна ми функцијата председател на владата на Република Македонија. Ти не си оној политичар кој што се представува јавноста. Ти не си чесен, туку ти си политичар кој што само размислува и работи за провизии и за пари. Ти не работиш 24 часа, туку наместо во владата, ти си во комбе и бараш погодни плацеви во центар и особено водно за тебе и твојата фамилија. И она што ми е чудно, што за сите овие 13 години во владите на Република Македонија не научи една работа, дека многу повеќе од, како што ти велиш, врзан шамар од политичките противници, многу повеќе боли и многу попресуден е шамарот што ќе го добиеш од граѓаните на центар на Скопје на Република Македонија. А тука, каде што бараш плацеви, видовме дека ги донесе, ги злоупотреби твоите членови и вистинските верници, не за да ја браниш црквата, туку за да ги браниш твоите плацеви на водно и да врзуеш шамари преку некои други луѓе. Но треба едно да знаеш, дека тука во центар каде што нарача демолирање, а нарача исто така и да ми врзат 5 шамари, ти веќе доби 5 шамари, Никола. Во првиот круг на локалните избори, втор шамар во вториот круг на локалните избори, трет круг на третиот, трет шамар на третиот круг на локалните избори, четвртиот шамар го доби кога беа вонредните парламентарни избори, првиот круг од председателските, и петиот шамар го доби на вториот круг на председателските. И цело време губеше тука во центар. Но знај, Никола, дека најголемиот шамар допрва ти престои. Гледаш, Никола, ние од нашата коалиција и ние, советниците и градоначалникот на општина центар, сме различни. Ти градиш споменици, скулптури, ние градиме градинки и школи. Ти во центар сечеш дрва, ние садиме над 300 дрва и правиме паркови како овој прекрасен. Ти во центар земаш од граѓаните, ние даваме на граѓаните со бесплатен паркинг. Ние даваме за точаци. Ние даваме од оваа година родителите да не плаќат повеќе пари и за екскурзиите, и за обезбедувањето, и во градинките да не плаќат за часови по англиски јазик и по физичко. Ние сме сосема различни. Ние не сме како тебе, да не ги прашаме граѓаните на центар на Скопје на Македонија како да се потрошат нивни половина милиарди евра за Скопје 2014. Не, ние правиме референдум и на 26-ти, за 7 дена од сега, ти уште еден шамар ке добиеш, Никола, верувај ми ова што ти окажувам. За крај, Никола, сакам да ти кажам нешто, знам дека вечерва ќе ослушнеш ова. Твојот сон, според она што го слушнавме неодамна на снимките, кој што ги обелоденува Зоран Заев и СДСМ, слушнавме дека ти сакаш да се одвоиш од граѓаните преку дзид голем 6-7 метра на водно. Но, Никола, ти нема да се одвоиш од граѓаните преку таков потпорен дзид. Ти наскоро од граѓаните ќе се одвоиш преку решетки. Поздрав за Слободен центар, Скопје и Македонија!